Добро утро, дечки. Ден 46. Бев на разговор, ме викнаа на работа. Ми одобрија вчера истовремено во камп. Од понеделник треба да одам да ги средам документите за да ме пријават. Ама и после одобрувањето ми се јавија и од една теретана за тренер. И бев на разговор и сум доста задоволен. И мислам дека беше доста задоволен и газда на истата таа. Види го. Види го, види го, види го, види го. Сега одам да јадам дома, да појадам, веќе сме 10 сат. Разговор бев од 9:30. Станат сум од 8. Дечки, тоа е тоа, уживајте во видеото. Кај мене продолжува исто и оваа ден, работиме, тераме. Ти, Џули, што правиш денес? Нема откажување. Вечер може да испаднеме некаде да прошетаме со Џули. На кафе што бев со еден дечко што е поддржувач на, нели, на сета работа што ја работам и доста добро споминаме со него. И ќе ви снимаме дефинитивно многу јаки видеа, имаме спремено концепт. Ќе видите. Тоа, тоа, дечки. Ајде. Ајме да појадуваме и да тераме со денот. Ох, алал да ти. Шо има сега од сето ова? Буквално се. Јас знам дека има овес, чија, јагода, малина, црно чоколадо, какао, цимет, кокос? Кокос, цимет има? Не, и ванила. Да, и зелен чај и турско кафе. Ма, не, оди, оди. И мед. И мед. Оди, оди, оди. Џули, ќе направиш одјава? Е, додека снимам voice over, конечно, после колку време? Сега сме осми месец, роденденот ми беше во втори месец, значи, после шест месеци. После пола година, да, после шест месеци, поклонот на Ивана станува во функција, ние мислеме дека не е доволно квалитетен, а он уствари испадна дека многу децибели бил наместен да работи. И сега ќе снимам многу подобри voice overi, ќе има конечно voice overi и еве нашата лепотица. Џули. Џулке. Така, дечки. Јадеме, како што видите, припремата на јадењето, јадеме макарони со мелено мефце и со, што беше друго? Кетчап. Многу комплицирано со зачини, ама Ау, да, многу имаме, вкусно. Ставиме, пробаме, гледаме на рецепт по корејски начин мелено месо како се прави. Не, по јапонски. Јапонски беше? Да. По јапонски и пишеше соја сос да ставиш. Имаше и некои други глупости, кај што е, Сусам. Турка. Стварно? Да. Сусам, сок од портокал и некои такви глупости. Оди гушни се. Сок од портокал и некои такви работи. Само ние оставиме лук у прав. Многу ситно сецкан кромит. Изморена е. Многу ситно сецкан кромит и што ставиме друго? Орегано. Орегано. Вегета, сол, лук во прав и бибер. Да. Да. Тоа сето го имаме ставено, го пропржиме со кромитот и на крајот после ставиме и овакво. И кетчуп. Нема, Џули? Да видите само колку се митари. Да, спиеше до сега. Гледајте. Ова не се. Море. Од сега што е гушка. Така, дечки, ваа недела нема да има тренинзи, сакам да ги завршам некои обврски, од понеделник се уплечам во теретана. И така. Фактички, вачам да треба некоја си deload week. Инаку, сега ќе ви снимам voice over за ден 31. Значи, Многу доцнеш. Многу доцнам, да, ама веќе си го сватив тоа дека сум заостанат и дека сега можеме да работиме. Така, маиците се потврдуваат у понеделник, кој ќе ги штампа, кој ќе ги крои и сето тоа и така. Од понеделник, уствари, па натаму во следната недела. И така, дечки, тоа е тоа. Ќе ви известам кога ќе бидат у... Ау, ау, чеки. Со лепак накан. Како што дишам, така ми пајче. Мораш ти да го направиш тоа. Јес, не гледате вие, ама многу влакна им. Ајде, дечки, чао. Уживајте во видеото и оставите лајк, шер, сабскрајбче, се тоа. Ајде, чао, дечки. Чекај. Сврти се. Џули. Кај си, мори? Џулке? Еве сме. Леле, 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 како те чешлат. О, о, о. Ќе успееш полека.